Јас сум 84 години, уживам. Ја имав среќа да живеам со баба и дедо и цело време дедо приказни ни раскажуваше на нас внуците. И така не воспитале. И ако до седма година те чуват баба и дедо, ќе те научат на тоа што они низ живот поминале. Ме научија три работи у живот: да бидам чесен, да бидам искрен, да бидам вреден. Ако може луѓето или за лекови да се ослободат, или за све опште по здравството, не рак ми е на внучето нешто ја да му дадам. Луѓето све што штедат е за у старост, кога ќе дојдат, да си имат една спокојна старост, да не мислат за лекови, дали ќе стигнам на ред да купам, дали ќе ми стигнат парите за струја, дали ќе ми стигнат пари за внуци да ги дадам. Токму тоа треба да го обезбедиме во Македонија, кога ќе дојдат луѓе во тие години, да доживеат спокојна старост. Да осетат дека целиот живот не бил залуден. Оние што живееме, повише да има домови вака, зашто две генерации тие не може да живеат заедно. Кога шетам низ Европа, гледам нешто што го немаме веќе кај нас. Одите во Италија и ќе поминете низ центар на град и гледате, се седнале стари луѓе, кафе си пијат, читат весник. Ја викам, од кога од Македонија немам видено стар човек у кафана да седне, да чита весник, и спокојна старост да си живее. Зачувањето на она што е наше македонско ќе биде приоритет во мојата програма. Ветувам дека заедно и единствени ќе успееме да го сочуваме она што е наше, што е оставено со генерации наназад, за сите идни поколенија, да бидат горди што се Македонци. Ѓорѓе Иванов за претседател. Еден за сите.